Во петок во 15 часот камерата се пали и немој некој да ми фали. А ако имате среќа, може да добиете чевли од Фродо или викенд од Некар, книги од Топер или играчки од тој планет, облека од Тодор или фенси круасани. И ако овој пат немате среќа, повторно ве очекуваме во петок и повторно во 15 часот. Мижи, фрлај! Број 2, одиме во Некар. Вера. Ќе плачеме? Не. Зошто? Травмата е зашто. Абе има што плачат. Не. Ајде ќе плачеме. Не. Знаеш да плачеш? Не знам. И не знаеш. Никош не си плачела во живот? Сум плачела. И зашто си плачела до сега во животот? Ако сум грешила нешто и мама да ме кара. Шо можеш ти да сгрешиш? Колку години имаш ти? 5. И шо можеш ти да сгрешиш со 5 години? Па не знам, па нешто, не знам. А? Не знам. И шо те карала мама, шо викала? Така ли вика мама? Не. Или вака? Заплескај не. Плескање, а? Да. Многу јако или не? Не. И шо треба да сгрешиш за да добиеш едно плескање? Шо? Па, например, ако истурам возиле, ако речам нешто срамотно. Што да историш? Вода. Ако За една истурам. вода се добиваш вако? Па за. Или може едно буре вода ако историш? Или една чаша? За една чаша колку добиваш? Имате мерка за една чаша еднаш мавање? Да. За едно буре 100 пати? Се намести вака и бам, бам, бам. Ти броиш или таа брои? Кој брои? Никој. Е па колку? Ти откажеш дека е 100 пати, може мајка ти украде 105 пати ќе tudri. Добро, значи, за истурена вода, за друго што рече, за друго, за што плеска мама? Ако нешто речам страмотно речам. Што ти ова на ракава да видам се? Тоа беше. Што е тоа? Тетовлажа? Тетоважа, Од кого ти? Од кого? Од тетка ти? Не. Тето, од кого? Од баба ми ја купи. Баба ти ја купи тоа со што иде, со мастики, со што оди? Со мастики. Аха, добро. Ти кажи ми, со баба се дружиш многу? Да. Како се вика баба? Олгица. Олгица? Да. А ти беше? Оливера. Ти на неја си крстена? Да. Да. Добро. И кажи ми 5 години одиш во градинка, кај одиш? Одиш, Во Во градинка. која? 8 март. Во 8 март. Кај е таа градинка? Упражено. А во Пржино? Да. И што учите во таа градинка до смрт? Само за мајки песни учите? Не. Само за баби и за мајки цела година? И за дедовци, за Во 8 март се учи за дедовци. Па се учи, бе. Колку песни знаеш ти? Многу. Ајде една кажи, една. Може, Од толку многу ни една не памтиш? памтам. Кажи да. Ајде, кој на мама и помага, тоа е чисто злато. Така велат бабичка, дедо и тато. Мама цел ден работи, чисти готви мие, таа дома последна легнува да спие. Приборот за јадење си го измив сама, собата ја исчистив без да знае мама. Слушнете другарчиња, кој што прави вака, заслужува пофалба за секој да го сака. Браво. Еве ти рака. Другата рака. Можда? Слушај, многу убава песна, ова е во 8 март и учевте? Зошто таму вика во песната тато, баба и дедо гледаат мама како последна си легнува? Што не помагаат тато, мама, дедо, баба? Па мама највеќе работи. Зошто мама највеќе да работи? Кај пишува дека треба мама највеќе да работи? Што е мајка? Мајките највеќе треба да работат. Ма треба. Па нели се греот ове мајките? Па сега и они некојаш баби дека работат, ама повеќе мајките. А татковците треба ли да работат нешто? Па треба да помагаат. А дедовците? Тие да гледат вести. Ајде де. Како мојот деда. И твојот дедо што прави? Гледа вести Само цел вести ден. гледа. Па да. Сите вести ги знае. Сите. Гледа вестите после што кажува. И после Слушај ти, Оливера, за тебе информација во ова и ова, за тоа, за мајка ти, за татко ти, за сите кажува што треба, а? да. Вест број. И после му вестник истото ќе го прочита. И зошто гледа вестник? Епа не знам. Зошто купил вестник? Како се вика дедо? Борче. А, Борис. Да. Мора се да знае. Борис, тоа тако името му е за вестник. Да. А ти што највеќе сакаш да гледаш на телевизија? Ноди.
Ноди. Пълна ми смява. Добро, имаш брат или сестра? Не, мама сега ќе роди. Ајде, за колку време? У лето? А, во лето. И ти што сакаш повеќе? Било што. Сега било шо, сега кажи се. Па Машко, ајде. Машко Брат ќе сакам. значи? Да. Како ќе го викате? Оливер. Не, мама сака Симон да го крсти. Како Симон, ти си Оливера? Да. Па тој е Оливер. Нема како прашакот Оливер. Знаеш што има Симон? Што? Делови за трактор Симон се вика. Има. Ај сега што е побаво, да биде прашак или е побаво да биде дел за трактори делови? Дел да таткови делови. Делови за трактор Симон. Да. А Оливер шубо име Оливер. Оливер никако. Не. А мама порано сакаше да го крстиме Тодор. Тодор? Да. Како ова Бутиков нашиот што е во емисијата. Па да. А да го викаме Фродо? А? Да го викаме Топер? А? Не. Зашо? А Нехар да го викаме? Не. Јошо се? Па тоа е што посмешно име. Све за тебе. Значи, се ја што кажав е смешно, све ти што кажа не е смешно, жити мај. Епа, не беше смешно кога кажа дел за трактори. Не беше тоа смешно? Па не беше. А, добро, па сум кажал. Сакаш ли многу да патуваш ти? Со што сакаш највеќе да патуваш? Со воз. Зошто со воз? Ше никогаш само еднаш мало кога бив и заборев како се патуваше воз. И сега сакаш пак со воз да одиш? Да. И што ти е интересно во возот? Па исто како куќе е тоа, там има све за јадење и за како куќе Во возот има се и таму све како куќе да си. Во возот? Да. А с друго со што сакаш да патуваш? Со авион сакаш? Да. Зошто па со авион? Па со авион па никогаш не сум патувала. Ера, овде сум наоѓен во туристичка агенција Нехартум и од овде се патува. Ти рече кај сакаш да одиш во Прилеп? Во Прилеп сакаш да одиш? А може ќе стати со мама. На друго место? На Попова шапка. На Попова шапка. Ти слушнала ти за Маврово? Да. И таму сакам да одам. Таму и ќе одиш. Здраво, Тина. Здравајте. Ова е Оливера. Поздрави се. Оливера? Ова е Јас сум Тина. Со неа можеш да правиш муабет за сега дека што сакаш да патуваш. Кажи кај сакаш да патуваш. Кажи кај сакаш да У идеш? Прилеп. У Прилеп? Може ли со Нехар во Прилеп да се оди? А зашо баш Прилеп? Што? Имаш Имам ли? таму братучетка. Тина, се сериозно. Само во странство ли може ли во Прилеп да се упати? Сакам да одам во Прилеп преку него. Може. Зашто да не може, да. И на друго место кај рече на скијање. Што ти кажал чичко ти? У Попова шапка. На Може. Попова шапка. И на Може трето место на Попова скијање, шапка, кај реков може на скијање. Маврово. У Мавро. О, Маврово, Мавро. супер, у Маврово уште пубава. Ние инако да ти кажам, правевме муавет за Инако најубаво ми е у Прилеп. во Прилеп ти е Е, најубаво. братучетка ти. Да. Добро. Нека не сум ја видела одамна. Каде може со Нехар да се патува за 8 март? Оваа година. Имаме многу интересни тури, цела Европа може. За Прилеп баш немаме сега оваа година за 8 март, ама може да се направи нешто индивидуално за вас. ако А може и во Мавро? Може и во Маврово. А? Може во Мавро? Маврово имаме може. хотел пошто? Може? Да. Знаеш дека и таму има хотел што се вика Алпина. Да. Нека, значи, агенцијата има свој хотел и таму може, ако сакаш. Може ли таму? Може. Баш за денот? За 8 март сакате таму да ве пратиме. Таму ќе се скиеш, ќе санкаш? Ке санкам. Знаеш да санкаш? Знам. А? И да скијам, знам. И да скиеш, знаеш, кај знаеш да скиеш, имаш ски? Немам, тато ќе ме купи, ама знам да скијам. Кај знаеш кога не си пробало? Знам. Аде. Тато Не скија? ли се беше во мојот? Кај знаеш да извини. скиеш кога не си пробала? Знам. Откаде? Знам. Си пробала? Не. Кај знаеш? Епа знам. Кај знаеш дека Знам. Добро.
Ајде, прати ги во Мавро, па ја ќе пратам камера, па ќе ги снима, па ќе видам дали знае. Може така? Може. Што ја да дојдам? Може. Ма да се Тетка Тина уверам. може да дојде со тебе? Да не ја давам за џабе собава. А? А? Или да идеш и Значи ќе одите Кој ќе научи ти, да мама се- и тато на скијање во Мавро, важи? Да. Добро. Ајде да видиме, сега ова е една карта, се вика ваучер. вели, Ќе го кога земе ќе со го тебе. дадеш на мама и тато, и мама и тато ќе ми се јават кога ќе сакаат да идете, значи ќе резервираат тука и ние веднаш ќе ве пратиме. На скијање, важи? Да. И ќе ми се јавиш дека си скијала, важи? Да. Ќе се сликаш? Ма да ми докажеш. Договорено? Да. Ајде, чао Тина. Отидовме ние. Чао, чао. Чао. Паника, паника, паника! Поради панично ниските цени на малите оброци во Макдоналдс забележани се огромни гужви и нервозни турканици с големен адреналин. За да не ви се случи ова и вам, патете го редот сега! Само во Макдоналдс. Со децата треба честно, вистината да се каже. Па тогаш ќе биде лесно и не треба да се лаже. Со децата треба исто, ко со другар или брат. Па детското срце чисто, ќе порасне за цел сват. Со децата треба исто, ко со другар или брат. Па детското срце чисто, ќе порасне за цел сват.